Добар ден, ова е дневникот во 16.30 на Канал Плюс Телевизија. За почеток погледнете дел од содржините. Дел од владините сет мерки за реформи на средното и високо образование и изголемувањето на компатибилноста со пазарот на трудот е новата алатка насловена како обсерваторија на вештини. Денес во Штип се одржа работилница на која беа споделени резултатите и искуствата од проектот за промоција на енергетската ефикасност во Македонија, преку кој финансиска поддршка за изработка на потребни документи добија повеќе општини. Од денес е отворен конкурсот за стипендирање на 500 студенти кои студираат на факултетите при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Аплицирањето е по електронски пат. Дел од владините сет мерки за реформи на средното и високото образование и изголемување на компатибилноста со пазарот на трудот е новата алатка насловена како обсерваторија на вештини, која ќе е линк помеѓу училиштата и факултетите и надлежните институции за вработување. Обсерваторија на вештини е новата алатка која Министерството за образование ја воведува оваа година за олеснување на протокот на кадри во меѓупериодот по завршувањето на образованието до првото вработување. Станува збор за компјутерски софтвер за вкрсување и обработка на податоците од средните училишта и факултетите, Агенцијата за вработување, Фондот за пензиско и инвалидско и Центарот за образование на возрастни. Може да кажеме дека ќе стане збор за една исклучително корисна алатка за повеќе институции кои што меѓусебно се поврзуваат, а се директно во делот на системот на образованието и во делот на политиките за вработување, независно и приватен и државен сектор. Според Ристовски, очекувањата се големи, бидејќи стануваат достапни основните параметри, возраст, образовни профили и слично. Со оваа нова алатка, која е изготвена според алатки кои веќе се користат во Чешка, Унгарија, Италија, Холандија и Полска, за прв пат ќе бидат опфатени завршените средношколци и студенти во учебната 2014-2015 година. Обсерваторијата на вештини Министерството за образование ќе ја реализира во соработка со Светска банка. Се поголем број американски, германски и италијански фирми пројавуваат интерес за соработка со нашата држава. Во текот на оваа година во Република Македонија се очекуваат рекорден број на странски инвестиции кои ќе отворат нови можности за вработување. Во текот на оваа година во Република Македонија се очекуваат рекорден број на странски инвестиции во земјава. Се поголем број американски, германски и италијански фирми пројавуваат интерес за соработка со нашата држава. Меѓу нив, американски Делфај ќе инвестира 15 милиони евра во Бунарџик, со што ќе отвори 500 работни места. КСС и ОДВ Електрик ќе работат во нови погони во Кичево и во Охрид и ќе креираат вкупно 2000 работни места. Гентерм ја финишира изградбата на погоните во Прилеп. Костал во Охридско-Струшката зона ќе вложи 50 милиони евра и нови 1000 работни места. Американски Леар во Тетово отвара до 3000 работни места, а Кондево одлучи да отвори фабрика во индустриската зона во Штип. Во Бунарџик годинава влегува и две домашни компании, Хајтек и Технопласт, и ќе отворат вкупно 500 работни места. Денес во Штип се одржа работилница на која беа споделени резултатите и искуствата од проектот за промоција на енергетската ефикасност во Македонија, преку кој финансиска поддршка за изработка на потребни документи добија повеќе општини. Работилницата ја организираше консалтингот за стратешки развој во соработка со Светската банка и Агенцијата за енергетика на Република Македонија. Со енергетска ефикасност општините од источниот регион го зголемуваат одржливиот развој преку имплементирање на проекти од енергетска ефикасност и позитивните примери кои ги имаат спроведено може да бидат предводници и да ги мотивираат и другите да го следат нивниот пример. Општините во најголем дел се насочени кон подобрување на условите за заштита на енергија во детските градинки, училиштата и општинските згради. Еден од позитивните примери во источниот регион е општина Пехчево, која ги намали трошоците за електрична енергија. Првично имавме реализирано проекти во детската градинка и основното училиште Ванчо Китанов во Пехчево, каде што направивме енергетски ефикасна фасада на двата објекта и промена на прозорците со енергетско ефикасни прозорци. Последниот проект на кој работиме како општина заедно во соработка со Светска банка е направивме предфизибилити студија за објектот стариот пожарен дом во општина Пехчево, каде што планираме да направиме неколку канцелари и сала за состаноци во која што ќе се одржуваат, значи состаноци од поголем обем.
Со поставување на енергетска ефикасна фасада, основното училиште Ванчо Прке од Штип ќе ги подобрува условите, а во исто време ќе ги намали сметките за струја. Благодетото тоа промена веднаш ја почувствувавме сите, значи намалена е потрошувачката и со евентуалното поставување на термофасадата намалуваме енормно намалување на потрошувачката за електрична енергија. На денешната работилница на престутните им беа презентирани документи со кои ќе им се олесни поднесувањето на проектна документација за енергетска ефикасност. Па ние работевме со неколку општини од источниот регион и можам да кажам дека заинтересираноста е голема, има потенцијали за подобрување. Најпрво сите општини треба да состават инвентар на објекти, инвентар на светилки во личното осветлување, зависи за која сфера се работи, и поидовни информации да соберат за потрошувачката на енергија во последните години, за да имаме поидовна точка како би пота имплементирале различни мерки во област на енергетската ефикасност. За само година и пол, 8 општини од земјава добија техничка поддршка за изработка на различна документација за проекти кои се важни за енергетска ефикасност преку грант финансиран од Светска банка. Искуствата од тој процес, како и предизвиците со кои се сочиле, ќе се споделат на 8 работилници кои ќе се одржат во секој од планските региони. Петок, 29 јануари, е последниот ден за аплицирање за програмата за самовработување 2016. Годинава оваа програма се спроведува под мотото «Чекор поблиску до остварување на вашиот сон, отворање на собствен бизнес». И преку истата, заинтересираните невработени лица ќе можат да добијат грант во износ од 185 000 денари. Агенцијата за вработување на Република Македонија започна со проектите за самовработување за 2016. Под мотото «Чекор поблиску до остварување на вашиот сон, отворање на собствен бизнис», започна програмата «Самовработување», за која можат да достават документи сите невработени кои поседуваат вештини, знаење и бизнис идеја. Заинтересираните кои ќе аплицираат ќе добијат грант за основање на бизнис во висина од 185 000 денари. Финансиската подршка опфаќа обезбедување на експертска подршка во форма на обука за развивање на бизнис идеја, маркетинг план и осознавање на предприемништвото, финансиска и советодавна подршка за регистрација на фирма, финансиска и советодавна подршка за набавка на опрема или репроматеријали и дополнителна советодавна подршка по регистрација на бизнисот. Рокот за аплицирање е до петок, 29 јануари. На денешната пресконференција, ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев, истакна дека од денес е објавен конкурсот за стипендирање на студентите. Стипендии се обезбедени за 500 најдобри студенти на факултетите при Универзитетот Гоце Делчев. 500 стипендии за најдобрите студенти на Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Од оваа година универзитетот го отвори фондот за стипендирање на студентите, а од денес и официјално започнува конкурсот за студенти од првиот циклус на студии. Ќе бидат опфатени најдобрите студенти на сите факултети на универзитетот, во однос на тоа на кој факултет и колку студенти има запишано, истакна ректорот на универзитетот Блажо Боев. Поедните факултети. Овој фонд работи на принципот на обезбедување на средства на донации од бизнис секторот и стопанството и средства што универзитетот ги издвојува за поддршка на добрите студенти, како едно темелно предвид во делот на тоа дека сакаме да имаме добри студенти и сакаме да ги стимулираме добри студенти за нивно квалитетно образование. Ние како универзитет ќе ја поддржуваме оваа акција до крајни граници и секоја година ова ќе го правиме и понатаму. Се во зависи од тоа какви средства ќе обезбедиме во овој фонд. Реков за оваа година се тие 500 стипендии. Во делот на покривање на партиципациите на студентите и мислам дека ќе биде една важна карика во поглед на тоа да студентите се чувствуваат дека новиот университет е важен момент и дека за нив постоиме и за нив работиме. Еден од критериумите за да студентите аплицираат е тие да имаат висок просек, а аплицирањето е по електронски пат. Се станува збор за електронска апликација која е направена на веб страницата на универзитетот, каде студентите се најавуваат само со име, презиме, број на индекс и факултет и основна работа да имаат просек преку 9. Средствата за стипендиите на студентите се од Универзитетот Гоце Делчев, како и од донации од бизнис заедницата. А за периодот кој следува, Универзитетот не ги изоставува и останатите студенти. Во иднина ќе следат и такви активности во поглед на распишување на друг тип на стипендии, каде бизнис заедницата и компаниите ќе даваат нивни критериуми во поглед на стипендирање на одредена група на студенти, каде ќе се склучуваат договори со самите компании. И овде станува збор за подршка на квалитетни студенти. Опожарувањето на патничките возила која се случи во неделата во Штип е резултат на неисправна електрична инсталација, потврдуваат од СВР Штип.
от извършените допълнителни проверки, водените службени разговори со собствениците на возилата и очевидци, констатирано е дека не постојат основи на сомнение дека пожарот на двете возила Audi и Volkswagen Vento се подметнати, односно истите настанале како резултат на неисправна електрична инсталација, пошто од пожарот зафатени биле уште три возила кои што биле во непосредна близина на опожарените. Невладината организација Вена од Кочани реализираше проект за ромските ученици преку којем го обезбедија потребниот материјал за изучување на македонскиот јазик и математиката. Со цел учениците роми подобро да се стекнат со знаењата во македонски јазик и математика, невладината организација Вена во соработка со општина Кочани и основните училишта започнаа со реализација на проектот Туторска подршка на ученици роми кои учат во основното образование. Во овој проект се вклучени децата роми од трите основни училишта во општината. Основното училиште Малина Попиванова, основното училиште Рана Кратовче и основното училиште Никола Карев. Учениците ќе присуствуваат на дополнителни часови по македонски јазик и математика за подобро совршување на наставната програма. Овој проект има цел значи да се зајакне капацитетот на малите деца од ние почнуваме родеки од инклузијата, значи предшколско образование, и затоа овај проект е сега како да кажам како добродојде на децата роми. Офатени са Ради Кратовче, Никола Карев, Малина Пипавяна. Не е офатено основното училиште Кирил Методи, бидејќи таму нема ромски деца. Значи, пак ќе повторам, од 80 деца запишани, 76 се офатени, 4 са неоправдани, отсутни. Си некои заминат за Германија, не знам дека, значи тие се оправдани. Проектот ќе продолжи да се реализира зависно од редовноста и заинтересираноста на учениците. Во основното училиште Рале Кратовче од четврто одделение има запишано 14 ученика. Во основното училиште Никола Карев 13, а во основното училиште Малина Пиванова 27 ученика. Маш со пластична пушка в рака синок ја предизвика паника во Рим и евакуација на главната железничка станица Термини објавија италијанските медиуми. Полицијата на станицата Рим Термини доби повик за присуство на вооружен маш. Зоната на железничката станица беше евакуирана, соопштија италијанските државни железници. Медиумите подоцна објавија снимка од безбедносна камера на која е забележан маш со црно палто, сини панталони и бел качкет, кој носи предмет што наликува на пушка која е свртена надолу. Тој бил пријавен од една патничка во метрото на три станици пред Термини, а потоа и на самата железничка станица. Мажот бил уапсен еден час подоцна со пластична пушка в рака, симнувајќи се од воз во Анани. Брзо потоа железничкиот сообраќај повторно е воспоставен. Термини е најголемата железничка станица во Италија, во која секојдневно минуваат и илјадници патници. Шумски пожар веќе 5 дена беснее во аргентинскиот национален парк Лос Алерсес, во близина на источниот дел на Андите. Огнената стихија уништила 1600 хектари од паркот, кој е заштитена зона во Аргентина и се наоѓа во Патагонија. Според властите, пожарот би можел да биде предизвикан намерно. За гаснење на огнот се ангажирани 250 пожарникари, 4 авиони цистерни и 3 хеликоптери. Председателот на Русија Владимир Путин објасни зошто толку нагло се намалува вредноста на нафтата. Според зборовите на Путин, падот на цените на нафтата е поврзан со незиното прекумерно производство. Предходно во понеделникот Путин изјави дека без оглед на паѓањето на цените на нафтата, фундаменталните основи на економијата на Русија дозволуваат да се покаже воздржан оптимизам за развој на ситуацијата. Македонија досега на Европското првенство во Полска никогаш не била поблиску до првата победа, бидејќи во текот на целата средба против репрезентацијата на Норвешка имавме водство, кое во добар дел од надпреварот изнесуваше и цели 5 гола предност. Нашите ракометари кон средината на второто полувреме направија и серија од 6:1 и после долго време да го изравни резултатот од 28:28. Норвежаните дури и поведоа со 30:31, но Миркуловски не дозволи целосен пресврт и го постигна последниот гол на оваа средба. Во последните 30 секунди имавме и напад за победа, но не го искористивме.
Со ремито против Норвешка, Македонија ги намали шансите за деветото место на Европското правенство во Полска, бидејќи заостана во однос на екипите од групата М1, кои конкурираат за местата од 9 до 12-тото место. Македонија за сега има 2 бода со надпреварите против Србија и Норвешка и со победа против Белорусија би собрала 4 бода. На своите први надпревари во 2016-та, младиот Беровчанец кој живее во Германија, 10-годишниот Кристијан Воденски ги оствари своите први победи во 2016-та. Тој се надпреваруваше на младинското регионално првенство во грчко-римски стил и борење во слободен стил во Франкфурт, каде учествуваше во 2 борби во ОЦ класа минус 31 килограм. Тој во рамки на своите борби ја совлада 4 килограми по тешката Ема Винсон од неговиот клуб Грисхајм и во грчко-римски и во слободен стил. Инаку минатата година Кико во германските првенства и надпреварувања како и на нага турнирот речиси да немаше изгубена борба. Најголемите успеси му беа во борење, слободен и грчко-римски стил, джиу-джицу, кикбокс, граплинг и бокс. Женскиот кошаркарски клуб Клубски Оделчево добива големо засилување за вториот дел од сезоната во првата женска кошаркарска лига на Македонија. Актуелната репрезентативка на нашата држава Едина Муса, која воедно и најдобра кошаркарка за 2015 година, потпише договор со екипата Оделчево каде ќе настапува до крајот на сезоната. Оваа кошаркарка претходно има настапувано за кошаркарскиот клуб Лотос, а го има носен одресот на сите национални селекции на Македонија. Исто така, беше дел од екипата на Воднјански Лисици, а имаше и своји настапи во неколку универзитетски екипи во Соединетите Американски држави. Незиното деби за клубот Оделчево се очекува во дуелот против кошаркарскиот клуб Студент. Освен најдобрата македонска репрезентативка, кошаркарскиот клуб Клубски Оделчево се договори и со Ивана Марковиќ, српска интернационалка, поранешна кошаркарка на Црвена Звезда од Белград. Исто така, договорот со оваа кошаркарка е до крајот на сезоната, таа да го носи дресот на делчевскиот тим. Со овие две врвни кошаркарски имиња, кошаркарскиот клуб Клубски очекува да добие на искуство, квалитет и со досегашните кошаркарки кои исто така одлично се покажа во првиот дел од сезоната, да атакува на титули во купот и првенството. Ова беше се што подготвивме за дневникот во 16:30. Останете со канал Плус телевизија. Се гледаме повторно во 20 часот.